Третото издание на Карпаш Оупен е најсилното издание до сега. Во моментов, тоа е еден од петте најголеми шаховски отворени турнири во Европа и најсилен во светот. Вкупно 236 учесници од 34 земји, од кои 58 велемајстори, 118 играчи со титула, двајца со рейтинг над 2700, петмено од првите 100 на листата на ФИДЕ, ја прифатија битката за дел од наградниот фонд од 20.000 евра, од кои 4500 се за победникот. Меѓу големиот број познати шаховски имиња е и силниот бугарски велемајстор Иван Чепаринов, кој е на 30-тото место во светот. Тој започнал да игра шах на 2 години, а првиот турнир го имал на 5 благодарение на неговиот татко. За втор пат сум во Македонија, нали за први пат на този турнир. И многу пријатно се ми изненада од организацијата и уште од турнира. Тој е дел од бугарската репрезентација. Во Македонија бил во 2001-та, па по подолга пауза, еве го на Карпаш Оупен 2013. И условите се просто отлични и многу пријатно се ми изненада од всичко което така, од цялата организација, тој като уште в хотела многу добре и условите за игра, залата, организаторите са многу така, добри хора и смятам, че само трябва да се радат всички македонци, че има такъв турнир в Скопје. Во моментов, Карпаш Оупен е еден од најсилните турнири во светот.